За време на летниот период, откако олабавија мерките со коронавирусот, извидниците од Кочани се вклучија во низа активности и помина интересни летни денови исполнети со нови познанства, предавање, игри и работилници, кои преку неформалното образование овозможија на извидниците да напредуваат физички, ментално и социјално. Председателката на извидничкиот одред Ластовица од Кочани, Жаклина Стојчева-Јорданова, во месец јули, оствари средба и договори со работка за следното лето со председателката Амалија Матајчич на изведничкиот одрат и Омиш од Хрватска, каде наредната година, односно во месец јуни, па се до крајот на август, ке можат изведниците од Кочани да престојуваат на Јадранско приморје и да се стекнат со различни изведнички вештини. Од 2 до 12 август изведници од Кочани во соработка со изведниците од Кичево беа на меѓународен камп во Германија, откаде се вратија со големи импресии и знаења кои ги пренесат на своите патроли. Кампот беше реализиран преку програмата на Erasmus Plus и се одвиваше со активности на Северното море и на реката Везер. Од 9 до 15 август, група од 30 изведници од 7 до 20 годишна возраст беа на 7-дневен камп во изведничкиот центар во Охрид, каде под водство на старешината Љубица Теодосиева учествуваа повеќе од 150 изведници од цела Македонија. За некои од најмалите изведници, раздвигорци, ова беше и прв камп каде се стекнуваа со навика за спиење во шатори, ред, дисциплина, чување на природата и учење на солидарност со другарчињата.